Драги мои сограѓани, драги мои сопартици и симпатизери на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ми представа особена чест и големо задоволство да ја искористам оваа прилика и да ви соопштам дека сум избран повторно за председател на Социјалдемократскиот сојуз на општинска организација Струмица. Од секога сум велел дека силата на нашата општинска организација е во нејзиното единство. Тоа сме го докажале многу пати, го докажавме и сега. Зад мојот избор за председател застана целото членство. Исто така, јас сакам да им се заблагодарам и на сите мои партиски другари, функционери, што ја поддржа мојата кандидатура. Нашиот пат овде не застанува. Ние победивме на локалните избори, меѓутоа продолжуваме понатаму. Нашата примарна цел е да победиме и на наредните председателски и парламентарни избори. Социјалдемократскиот сојуз е социјалдемократска партија и е сервис на граѓаните во цела Македонија. Тоа го покажуваме многу пати, бидејќи се грижиме и им помагаме на сите на кои им е потребна нашата помош, без разлика на партиската, националната и верската припадност.